Господине Пендаровски, со имплементација на договорот од Преспа, Македонија наскоро ќе седне на масата на НАТО. Дали е за тоа подготвена и политички и воено? Па Македонија е подготвена и политички и воено, затоа што е најдолговечниот кандидат за членство во Алијансата. Во воено-техничките услови ние сме спремни одамна, практично од 2008 година. Тоа го потврдува и комуникетот од Букурешкиот самит на НАТО, ако паметите. Во политичкиот дел, дополнителен услов кој ни се наметна изминативе години е договорот со Грција или надминување на разликите околу нашето име. Тоа е конечно постигнато со преспанскиот договор и се очекува само имплементација на тој договор, односно негово ставање, уставно кажано, во нашиот устав. И потоа практично нема ниту една, буквално ниту една пречка од било кој карактер, политичка, економска, воена, техничка, финансиска, која би не спречила од влез во Алијансата. Најмалку една година ќе трае ратификацијата на полноправното членство на Македонија во 29 земји членки. Кои се чекорите кои двете страни во тој период треба да ги преземат? По промените на уставот кои ги очекуваме во средината на јануари, ние го известуваме НАТО и тамо треба да подпишеме пристапен протокол со Алијансата. Пошто почнува процесот на ратификација во сите 29 земји членки, се разбира прва ќе биде Грција, пошто стартуваат сите други 28 земји членки. Тоа зема, како што рековте, најмалку 12 месеци, побрзо никој не направил. И очекуваме околу 12 месеци да трае тој процес. Значи, ние би биле негде полноправна членка на НАТО од прилика во првиот квартал на 2020 година. Во правниот дел ние имаме 8 така наречени задолжителни правни договори кои мораме да ги преземеме како правно наследство на Алијансата. И тоа го правиме веднаш. Промени во уставот заради влез во НАТО не се предвидени, значи ова што го правиме сега е во однос на политичкиот договор. Други промени не ни се неопходни, ќе имаме промени во законите и освен овие 8 спогодби кои ќе мора да ги преземеме веднаш да станат дел од нашето внатрешно законодавство, меѓутоа други промени, особено промени на уставот не се предвидени. Што предвидува планот за продолжени реформи во одбраната кои треба да се имплементира до пролетот 2020 година? Бевме скоро на реферирање во НАТО во формат 29+1, членки плюс кандидат, за членство, каде што реферирашме за оваа програма што ја споменувате. Значи, НАТО го интересира што понатаму ќе правиме ние во 2019, па се до моментот кога ќе станеме полноправна членка. Значи, тоа се два практично процеси кои се преклопуваат во еден временски период. Пристапните разговори кои стартуваа по поканата завршија на 19 октомври и програмата за продолжување на реформите која по која ќе имаме реферирање и наредните месеци и наредната година во штабот на Алијансата. Која ќе биде војниот придонес, контрибуција на Македонија во НАТО? Ние имаме обврска во одреден процент од нашите трупи да бидат секогаш на располагање на НАТО, подготвени за некоја меѓународна мисија. И во тој дел станува збор за така наречена нормативна заложба. Значи, што практично ќе се имплементира од таа бројка на подготвени војници, тоа ќе зависи од мисиите на НАТО кои ќе ги има во иднина, ако ги има и таму каде што ќе ги има. А ако зборуваме за финансиски контрибуции, што веројатно интересира македонската јавност исто така, нашиот дел е, таа формула е позната за тоа колку ќе одвојуваме за НАТО. Би требало, зависно од другите земји членки и зависно од големината конкретна во таа фискална година на нашиот БНП, да издвојуваме нешто под 1 милион евра за така наречена годишна акотизација. Се разбира, тука не влегуваат парите во однос на новото седиште на НАТО, кај што ќе мораме да закупиме известен простор, кај што ќе биде нашата мисија како на полноправна членка утре, и не станува збор, тука не ги калкулираме бројките кои ги плаќаме за нашите војници во меѓународни мисии под знамето, под капата на НАТО. Алијансата не ви определува што бара од вас. На ниво на проценти да, меѓутоа во ниво на вид на единици вие нудите. Пример, не знам, чешката армија нуди планинарски единици. Има членки на НАТО кои нудат посебно обучени екипи за деминирање. Што ќе понудиме ние? Да, ние ќе понудиме пешадија како и до сега. Македонија како земја членка ќе влезе под чадорот на НАТО, со тоа ќе влезе и во делот на воздушната заштитата на воздушниот простор. Постојат неколку модели на таква заштита. Дали Македонија веќе го избрала и кој би можел да биде? Не е избран, меѓутоа ќе мора да биде избран, бидејќи ние не можеме самите да штитиме нашето небо на она ниво со оние стандарди кои Алијансата ги бара од секоја земја членка, меѓутоа кој ќе биде, ќе се знае дури од кога ќе станеме полноправна членка. Тој избор за сега не е направен, но ќе биде некој од државите кои се географски блиски до нас и се разбира имаат перформанси во тој дел да може да го штитат нашето небо, како воздушен простор на целата Алијанса. Планирани се кадровски промени во армијата и во Министерството за одбрана по членството на Македонија во НАТО?
Не, заради самото членство во НАТО не се планирани промени кадровски, особено на, зборам за највисоките нивоа. Ние, како што знаете, имаме нов началник на Генералштаб од оваа година од август, кој има мандат од 3 години, така што нешто посериозно во таа заради членството не се предвидува.